5 години одам по Црна Гора, немам никаква забрана. Сега одам на два пати, враќаа ме. Првиот пат због причина немате гарантно писмо, не знаеме кај идете и не вратија. После ние на газдата звониме, газдата ни праќа оригинал, преку пошта ни стига тоа. Оригинал преку писмо, одеме ние на граница, они гледаат тоа, имате забрана од владата, Роми да не смее да иде, да се пуштат, да мине граница. Да. Због која причина, да немам излез? А због која причина е тоа? Владата, за шо сме ние? Дека живееме у Македонија ли живееме, или у Тунгузи ли живееме, или сме држави? Ево ни и знаци, да не може да напуштиме државата, никаде не напуштиме. И за шо се тие печати, нека ни каже тај господин Груевски. Нека ни каже за шо се тие, за шо не враќа од граница. Имаме гарантно писмо, како одеме да работиме. Да. И одеме на граница, ние го прашаме тај граничаро: „Добро, господин, за шо се враќаме, ни кажете ни, вие сте, вика, трета класа, немате никаква вера.“ Која сме таа вера, кажи ни ти, која сме таа вера, ни која сме таа трета класа?